Нека е добро утрото. Ова е прибор за спиење покрај Партизанска. Директна презентација како да измиксате јога со физичка активност. Се прави квалитетно, као што треба и со многу искуство. Ова е практично како да човек обива сеф, односно, кога сме кај обивање сеф, има некои елементи кои се неминовни за успешна операција. Сте ги гледале тие океаните со мојот колега Џордж Клуни и така натаму. Многу е битно да го погодите вистинскиот момент. Еве, само елементот. Овде се гледаат два запчаника кои најдобро е прво да, еве, ова вака, прво да приклоните, нели, слухот, да биде совршена тишина. Може мал ефект од казанчето да има дека сте пуштиле вода, ама може и не. Здраво и добро вечер. Вечерва, односно сабајлево или утрово, или како сакате, ќе ви објаснам како да се пуштите на девојка, како да сќарите некоја згодна риба, а да не искочите сељак. Два дезодоранса кои, ајде ќе ви покажам, ова ме мрзи, ама нема врска, ќе ви покажам. Значи, битно е да се ишприцате од сите страни. На пример, нека прска од сегде. Одете, на пример, вака, вака и нагло влезете во бранот. Ова издание на Како да ќе дискутираме за една многу модерна појава, појавата наречена навлеченост на ТВ серии. Или како да се симнеш, како да се скинеш од навлекување од ваков вид, ваков степен. Каква телевизија, бе? Колку сме биле глупи, губење време, тотално непродуктивно. Има интелигентни игри кои, еве, имаат добар распоред. Пријател, шах, пријател во течна форма, да си здрав и жив, пријателе, повели, ти си бели, ти играш прв. Сакам да кажам, ова е квалитетно потрошено време. Сега ќе учиме како да станете добар пеглач, пеглачка и како да се снајдете во животот на сите теми на пеглање. Земате една мокра марамица, додека двете пегли се греат истовремено. Ова, па, добро, повеќе скандинавските земји го прават ова, од типот на, знаеш дека таму се побитни некои други работи, така што ова е таму бизнис. Мократа марамица се лепи убаво за даската, професионалната пеглачка површина и, да не ви раскажувам, ќе пробам. Ова се прави еднаш. Гледате, можно е и, уф, навидом изгледа многу лесно.